Она што го објавивме како податок денеска покажа дека во, да кажеме, во период, значи, имаме стабилен раст на платите, секако тоа морам да го потенцирам, да бидеме фер. Во самата структура расте, бидејќи она што кажав, податоците ги гледаме од аспект на тоа, не го зимаме просекот најниска па највисока па колку е, туку ако во групата на најниски има 100 луѓе, а во групата на највисоки еден, значи, правиме збир и го делиме со 101, а не со два. Тоа значи дека реално гледаме каде тежи повеќе просечната плата. И ако гледаме дека има раст на просечната плата, тоа значи дека растот е најголем кај групата која што тежи најмногу, а тоа се, да кажеме, пониско платените работни места. За минатата година извадивме податок дека 20-та во однос на 19-та година бруто платата е порасната за 5,5%. За годинава податоците сега во треба да заврши годинава да ги почекаме. Меѓутоа верувам дека годинава прв пат, значи 2021, просечната плата во зоните ќе биде повисока од просечната плата во националната економија.